На фудбалскиот терен покрај Масалница кај Оризари се одржа четвртиот фудбалски турнир за деца од 10 до 14 годишна возраст, на кој учествуваа неколку стотина дечиња во пет различни категории. Носител и организатор на турнирот беше Фудбалската академија Младост Тошев, чија цел е развој и унапредување на спортот меѓу најмладите. Тоа беше целосно реализирано со одигрување на околу стотина натпревари. И годинава на турнирот учествуваа поголем број екипи од повеќе градови од државата, како и две од странство. Имаме четири екипи од Македонија, Бугарија и Србија. Над 750 дечи. Во пет генерации, од 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Интересни борби, борбеност, изедначени екипи. Значи, оваа година е еден од најквалитетните турнири. Изедначени екипи во секоја генерација. И покрај топлото време во текот на двата дена, турнирот во Оризари помина во најдобар ред, а задоволство од начинот на кој тој беше организиран изразија и самите учесници. Во категоријата на постари пионери родени 2006 година, првото место го освои екипата на Фудбал Старс од Кочани, додека во категоријата фудбалери родени 2007 година најдобар беше тимот на Брегалница од Штип. Кај една година помладите играчи од генерацијата 2008 победник е екипата на Драчево, а во категоријата 2009 првото место го освои Борец од Велес. Во најмладата категорија од генерацијата 2010 година победници се фудбалерите на Фудбал Старс од Кочани. За победничките екипи беа обезбедени пехари, а за играчите имаше златни, сребрени и бронзени медали. Освен тоа, на Оризарски куп 2019 награди имаше и во поединечна конкуренција, при што признанија добија најдобриот стрелец и најдобриот голман во секоја генерација.